Ова е уште еден пораз на Никола Груевски и директно признание дека нема услови за слободни, фер и кредибилни избори на 24 април. Колеги, да се слушаме, ме вола. Никола Груевски, 4 дена не собра храброст да се соочи со вистината дека ги лажеше граѓаните затоа што се плаши од слободни, фер избори. Без прочистен избирачки список, без реформи за слободни медиуми, не може да има слободни, фер и демократски избори во Македонија. Тоа веќе не е само став на СДСМ и коалиционните партнери. Тоа е став кој што го потврди меѓународната заедница, која е што гарант на договорот од Пржино. Тоа го потврди и Европската унија и САД во писмото кое Груевски немаше ни храброст да го прими. СДСМ не гласаше за едностраната одлука на ВМРО-ДПМН и ДУИ за одложено распуштање на собранието. Затоа, ниту сега нема да учествуваме во гласањето за незиното менување. Ова е голем срам што и беше нанесен на Република Македонија од страна на Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ.